Стабилна е состојбата на болничарката од инфективна заболена од конго-кримска хеморагична треска. Параметрите континуирано се следат за да не дојде до влошување на состојбата, велат инфектолозите. Според доктор Добринка Наунова Јовановска, нема простор за паника, бидејќи вирусот не се пренесува преку воздух, туку преку крв и многу секрет. Шансите се многу мали, но со оглед дека пациентката има ненормално големи количини на секрети, екскрети, крварења и така натака, тие се тие заразните содржини кои можеби би можеле да бидат пренесени. Но и покрај заштитата која имаме ние, сега можеби директно додека болничарката работела со пациентката, била заштитена, но потоа кога ги симнува ракавици или се маски и така, или облекат, или било нешто да прсне во слузниците, во очите и било што, и да се заразила. Значи, се е можно, кога постои така голема количина на заразен материјал, е можно да дојде до заразување. И затоа и многу треба да се внимава. Од Државниот санитарен и здравствен инспекторат велат дека 10 лица од потесното семејство на пациентката и една нејзина колешка од клиниката за инфективни болести се ставени под 14-дневен здравствен надзор. Контактите ќе треба да се јавуваат и да бидат во постојан контакт со дежурниот епидемиолог од Центар за јавно здравје Скопје, да бидат во... тоа не е изолација класична, меѓутоа не треба да имаат контакт со останатите, дали е потесното семејство, едноставно да издржат овие 14 дена, да не се прошири оваа зараза, и ја се надевам дека ова ќе биде и последниот случај. Директорот на Центарот за јавно здравје Скопје вели граѓаните да бидат посебно внимателни кога се движат во природа. Треба да се избегнуваат отворени паркови, пасишта, места каде што има добиток, особено овој период, додека векторот е активен. Инаку болничарката позитивна на конго треската се заразила од 27-годишната пациентка која почина по убод од Крлеш.